Бев јас премиерот на Мала Македонија, насекаде овој период. Гледате црвен тепих во Берлин, во Виена, во Британија, во Лондон. Со почести Македонија е примена и прифатена секаде. Треба да знаете дека имаме големи и силни пријатели и поддржувачи. И еве не во оваа недела сум насекаде во дебати и трибини, на митинзи. Утре вечер доаѓа генералниот секретар на НАТО Столтенберг два пати за 6 месеци во Македонија. Пред 6 месеци беше, сега е пак тука. Зошто? За да ни гарантира дека ќе бидеме членка на НАТО. Ја даде поканата и доаѓа пак да ни каже: „Луѓе, ве чекаме. Ваше е местото.“ Ми го покажа столчето, ќе седеме до Норвешка. Таму е нашето место. Го видов столбот кај што треба нашето знаме да се вее. Еј, во НАТО, во најмоќниот совет, најмоќниот сојуз на светот. Четврток цел ден ќе биде овде. Сега се учам, има агенда, не знам, во Стајковци, има агенда овде по Скопје, за да може да помине и секако да ги види одредени места. После тоа, следниот ден, доаѓа канцеларот на Австрија, канцеларот Курц. Сите знаете дека е десничар. Сите знаете дека на ЕПП соработува со ВМРО-ДПМНЕ. Но пред се Австрија е пријател на Македонија. Канцеларот е пријател на Македонија. Бев, го посетив и го поканив. И имам разбирачка за соработката десничари со десничари, левичари со левичари. Но државите ни се пријатели. Мора да не посетите. Вашата земја претседава со Европската Унија. Човекот прифати уште тогаш, еве го во петок, од сабајле овде во Македонија, за да покани Македонија да биде полноправна членка на ЕУ со почеток на преговори 2019 во јуни месец. Следниот ден во сабота, на денот на нашата независност, на 8 септември, доаѓа канцеларката Меркел. Овде дома, во Скопје, во Македонија. Следната недела е Вес Мичел од Соединетите Американски Држави. Конгресмени дојдоа, пратеници дојдоа и доаѓаат и од локалните парламенти на земјите членки на НАТО и на ЕУ и од Европската Унија, од парламентот. Европа е искрен пријател на Македонија и сака да ја помогне Македонија, да го дигне стандардот се до ниво кое што ќе биде еднакво на европските држави, на европските институции и на стандард на граѓаните еднаков на стандардот на граѓаните од Европската Унија.